Сиди, как Керибор. Не знаешь. Лица Керибор. Ден стартуваме атласот ми е фатен од викање и урлање од водење емисија. Е, тату. Се будиме 11 сат. Продолжи авантура. Еко братот мој, сноубордер, номер 1 у свет, пето место. Пети у Македонија, прво место. Пет светски прво место, сега да кажам. Не сум расо не тушти. Улица Керибор, драги гледачи, драги гледачи. Стопати сум го снимал потоа, стал на своја.